Утрешното 23-то коло на Втората македонска фудбалска лига го носи мечот во Виница за прв пролетен триумф. Слога ќе ја пречека Победа, соочување на две екипи кои веќе се испаднати во Трета лига, а кои ќе го бараат првиот пролетен триумф. Двете екипи се во долниот дел од табелата. Слога Виница во пролетниот дел успеа да освои само еден бод откако ремизираше со Големо Коњери, а пак Победа нижи само пролетни порази. Ова ќе биде меч за престиж, бидејќи друго и нема што да донесе, а ако е за утеха, може мал прогрес на табелата во зоната за директно испаѓање. Слога Виница по една сезона во Втора лига се враќа назад во Трета лига Исток, а клубот одлучи во пролетниот дел да им даде шанса на своите деца, а исто го прави и Победа, која е веќе испадната во Трета лига Југ. Ако Слога Виница триумфира, ќе има 11 бодови, колку што има и победи, двете екипи ќе се изравнат за делба на 14-тото место. Триумф за Победа ќе значи 14 бодови на своето конто и можност да направи мал скок од една позиција. Натпреварот во Виница започнува во 15 часот и 30 минути.